шаренило од бои, распослани во срцето на Пелагонија. Плодна рамница во недоглед, која се претопува во хоризонтот, разбиена од неколкуте тумби. Могила, едно од најголемите пелагониски села, се наоѓа во средишниот дел на Битолското поле и е седиште на истоимената општина. Се наоѓа на само 20 километри од Битола и Прилеп, помеѓу планините Ниџе и Селечка планина на исток, Баба планина на запад, Бабуна и Даутица на север и Нерицка планина на југ. Сите населби во општина Могила се низински, а густината на населеноста изнесува 27 жители на 1 километар квадратен. Населбите се наоѓаат распоредени во сливното подрачје на Црна река и долното течение на нејзината десна притока Шемница и лежат во плодните почви, наталожени од ситните речни наноси. Токму делот од Пелагониското поле, кое се наоѓа помеѓу двете реки, дава извонредни можности за развој на земјоделството и сточарството. Општината се одликува со квалитетна пространа обработлива површина, реки, шуми, пасишта и незагадена околина, кои се ставени во функција на производство на здрава храна. На околу 1150 хектари плодни површини во Пелагониската рамница се произведуваат пченица, јачмен, пченка, тутун, сончоглед, шекерна репка и разни градинарски култури, индустријски домати, пиперки. Могила, алинци, беранци, будаково, вашарејца, дедебалци, добрушево, долно српци, долно и горно чарлија, иванјевци, лознани, мојно, мусинци, новоселани, Ношпал, Подино, Путурус, Радобор, Светотодори, Трап, Трновци и Црничани се населбите распространети во овој дел од Пелагониската рамница. На 12. септември 1996 година, со новата територијална поделба, Општина Могила се формира како самостојна општина. Денес Могила е средно-рурална општина, во која, според последниот попис, живеат 6710 жители на површина од околу 251 километар квадратен. Има прилично добра географска положба и сообраќајна поврзаност. Низ нејзиниот централен дел минува магистралниот патен правец и железничката пруга Битола-Прилеп. Почитувани, дозволете ми да ви го честитам општинскиот празник 12. септември, денот кога во 1996 година со новата територијална поделба на Република Македонија е основана Општина Могила. 22 години ја градиме Општина Могила. 22 години градиме општество за сите 22 населени места. Како градоначалник на оваа општина, чувствувам одговорност и обврска да ги исполнам очекувањата на нашите сограѓани, а тоа е Општина Могила да биде подобро место за живеење. Нашата општина може да продолжи да се менува уште повеќе, само доколку се движи во вистинскиот правец. Како локална самоуправа, на граѓаните мора да им обезбедиме општина во која ќе се чувствуваат попријатно, да им обезбедиме инфраструктурно поуредени средини. Учениците во нашата општина ќе може да следат редовна настава во современи услови и училишта со европски стандарди. Им го олеснуваме пристапот на земјоделците до земјоделските површини, градејќи и реконструирајќи полски патишта по кои секојдневно ги извршуваат своите обврски и задачи. Се грижиме за младите, градејќи забавни тематски паркови во сите населени места во нашата општина, но не ги забораваме ни пензионерите, на кои секогаш им злегуваме во пресред. Диаспората е она која никогаш не ја заборава својата родна грудка и затоа правиме се за да им се заблагодариме за нивната помош. Почитувани, Општина Могила продолжува да чекори поваквиот развоен пат, настојувајќи да ги зајакне економските капацитети. Заради местоположбата во срцето на Пелагонија, Општина Могила останува интересна за домашните и странските инвеститори, како во областта на земјоделието, така и во туризмот и во преработувачката индустрија. Драги пријатели, Општина Могила по 22 години од своето постоење е многу поблиску до европските стандарди, не само по урбаниот лик, туку и според економскиот развој. За една таква општина се залагам и ќе се залагам. За општина во која сплотено, заеднички, со меѓусебно почитување и разбирање,
ќе се стремиме кон Европска општина Могила. Јас како градоначалник, согласно ветувањата кои им ги дадовме на нашите граѓани, за подобро утре, за сите идни генерации, за поквалитетен и удобен живот на сите, ве повикувам со заеднички сили и труд да допринесеме кон развојот и напредокот на нашата општина, а со тоа ќе придонесеме и кон Европска интеграција на Македонија. Чести 12. септември! Да живе општина Могила! Секое село во општина Могила има своја убавина, своје обележје, историја. Оваа општина во себе крие повеќе цркви и манастири кои предизвикуваат восхит заради местоположбата, но и заради велелепноста на самите објекти. Беранци се смета за старо село. За прв пат се споменува во 17. век. За време на турското робство во Беранци постоеле неколку турски чифлици, чии собственици живееле во Битола. На селото Беранци, во планинските пазови, се наоѓа манастирската црква Свети Јован Крстител. Главната селска црква во Беранци пак е посветена на Свети Атанасий и во неа се наоѓаат едни од поспецифичните фрески во регионот, меѓу кои најпознатата е фреската на Адам и Ева. Во дворот на оваа црква се наоѓа и бугарскиот споменик, како што е познат помеѓу жителите. Една од покарактеристичните цркви во општина Могила е црквата Свети Теодор Тирон, која се наоѓа во селото Долно Српци. Нејзината розева боја ја прави впечатлива и карактеристична. Црквата Свети Теодор Тирон е подигната врз старите темели од базилика од старохристијанско време, на што упатуваат базите и стеблата од столбови присутни во дворното место околу црквата. Во Долно Српци има уште една главна селска црква посветена на Свети Архангел Михаил. Во срцето на селото се наоѓа и споменикот посветен на комитите кои беа дел од четата на војводата Ѓорги Сугарев и кои загинаа кај Паралово во 1906 година. Еден од поубавите објекти во општина Могила е Лознанскиот манастир, чија главна црква е Свети Кирил и Методи. Во самиот атар на манастирскиот комплекс се наоѓаат неколку помали цркви. Селото Лознани е сместено непосредно на десниот брег на Црна река, на надморска височина од 600 метри, во подножјето на возвишението Голем врв. Во непосредна близина на Лознани се наоѓа селото Иванјевци, рамничарско село на надморска височина од 630 метри, поголемо планинско село кое се наоѓа во крајниот северен дел на Битолското поле. Во ова село
се уште има остатоци од војните, поточно бункерите за тенковите и скривниците во кои се криеле војниците, а кои се наоѓаат во непосредна близина на бункерите. Мојно е едно од селата кои се напуштени со мал број жители. Но во ова село може да се види еден интересен споменик кој датира од 1918 година на италијанскиот пилот Ренато кој загинал на ова место. Своевиден споменик за богатата историја е и чешмата која се наоѓа во селото. Добрушево се наоѓа во југозападниот дел на Македонија, во срцето на Пелагонија, оддалечено 26 км североисточно од Битола, некогашен центар на поранешната општина Добрушево. Селото се споменува во турските пописни дефтери од 1467 и 68 година, како дел од Прилепскиот вилает. Главната селска црква е посветена на Вознесението Христово. Уште едно село кое се споменува во овие турски пописни дефтери е и селото Трновци, кое во 19. век било дел од Битолската каза во Отоманската империја. На надморска височина од 525 метри се наоѓа селото Будаково, непосредно на локалниот пат во Меридијански правец. Атарот не е многу голем и зафаќа површина од 5,1 км квадратен. Во селото Будаково, каде има претежно турско население, се наоѓа оваа џамија, а селото исто така е далеку познато и по гуските. До средината на 50-те години селото Мусинци било населено скоро 98% со турско население и броело околу 150 домакинства. По мигрирањето на ова население, најголем дел во Турција, во селото се доселиле македонци, претежно од Мариовските села. Во непосредна близина на местото викано Еленик се наоѓала рововска линија од времето на Првата светска војна, што е забележително и денес. Главната селска црква е изградена во 1992 година и е посветена на Рождеството на Пресвета Богородица. Црквата Света Петка во селото Ношпал е изградена 1984 година. Во селото Путурус пак се наоѓа Црквата Света Петка, која е осветена на 30. септември 2017 година. Во близина на селото Дедебалци се наоѓа лековитиот камен, меѓународот познат и како Дупен камен, во чија близина има и параклис посветен на свети великомаченик Георги. Карпата има тесен отвор, низ кој луѓето се провираат. Според верувањето, Дупен камен има лековита моќ од Ѓурѓовден до Спасовден, и им помага на брачните парови кои немаат деца. Таму се провираат и христијани и муслимани. Ова е само дел од историското, културното и духовното богатство на општина Могила. Секое село има своја приказна, легенда. Она што е интересно е што на целата територија може да се најдат археолошки наоѓалишта, но најпознати се тумбата кај Радобор и тумбата Висои. Локалитетот кај Радобор представува населба од неолитско, енеолитско и бронзено време. Се наоѓа во непосредната близина на утоката на реката Шемница во Црна река. Според многобројните примероци од фрагментирани и цели керамички садови, различни по формата, по начинот на изработувањето и по местото на откривањето, сигурно е дека населбата била формирана на крајот од неолитското време.
Висој е археолошки локалитет во село Беранци. Локалитетот представува тумул од железно време. Се наоѓа на тромеѓата помеѓу селото Црнобуки, Могила и Беранци. На неголемата могила биле откриени гробови со камени плочи, поради што истата година е извршено заштитно ископување. Најдени се 47 гробови од камени плочи, тип циста, радијално распоредени, обкружени со сувозидан прстен од камен и централен гроб на средината кој е временски постар. Наодите од двете тумби се чуваат во Заводот и музеј во Битола. Во периодот од 1973 година па се до денес, со цел да се утврди бројот на наоѓалишта, Заводот Музеј Битола изврши ископување на теренот и откри повеќе преисториски локалитети, почнувајќи од неолитот, енеолитот, бронзено, па се до крајот на железното доба. Од сите истражувања и ископувања во Пелагонија може да се констатира дека преисториските наоѓалишта, тумби, најзастапени се во населбата Могила. Тоа се вештачки височинки, создадени од натрупување на слоеви на кои се формирале населбите. Првите пишувани документи за Могила се среќаваат уште за времето на владеењето на Византија во 11. и 12. век, и тоа во документите оставени од Охридскиот архиепископ Теофилакт Охридски. Од постоечките легенди кои се пренесуваат од поколение на поколение, селото Могила се споменува уште од првите доселувања на Словените. Во една од легендите се вели дека Могила е формирана на една височинка во Пелагониското блато. Кога турците ги поробувале овие краеви, долго време го барале селото, кое било скриено во блато со тајни патеки, обколено со вода и обраснато со трска. Кога го нашле, првото нешто што го изговориле било «Гене Могила», што значи «високо место». Во самиот центар на Могила се наоѓа голема тумба, според која и најверојатно селото го добило своето име. Во една друга легенда се вели дека кога Словените го населиле ова место, почнале да ја обработуваат земјата. Бидејќи чисто биле поплавувани од реката Шемница, тие се искачувале на повисоките места тумби кои ги имало повеќе. Тука ги формирале своите населби, од кои подоцна се формирало и денешното село Могила. Кога зборуваме за историјата на Могила, неизбежно е да се споменат две историски личности. Захарија Шумљанска, македонски просветен работник, добротвор и хуманист од времето на македонската револуционерна борба, родена во 1864 година во Могила. Ја помага ослободителната борба на населението во Македонија. По Илинденското востание организира сиропиталишта за децата на настраданите дејци во востанието, а меѓу нив биле и трите сирачиња на Питугули. По Балканските војни живее во Софија и активно се занимава со добротворна дејност. Умира во 1937 година. Нема кој не ја знае песната за Димче Могилчето. Македонски револуционер, учесник во Македонското револуционерно движење, член и војвода на Македонската револуционерна организација. Погребан е на битолските гробишта Света Недела, а во октомври 2013 година неговите мошти се пренесени во црквата Свети Архангел Михаил во селото Могила. Особено се истакнува по својата храброст и јунаштво во борбата со турските даночници Арачлии, поради што Димче Могилчето станува омилен херој на народот, опеан во повеќе народни песни со комицка тематика од битолскиот крај. Во Могила живее традицијата на печалбарството. Таа е родно место на многу иселеници кои денес живеат во Мелбурн и Сиднеј во Австралија, Њу Џерси во САД,
Торонто во Канада, Минхен и Франкфурт во Германија, Малме и Гетеборг во Шведска. Од село кое во 15-тиот век броело само 90 семејства и неколку стотини жители, Могила денес е рурално место кое во чекор со модерното, современото, урбано уредено катче, кое се стреми да биде уште поуредено. Современи паркови, зеленила, реновирано училиште, современа спортска сала. Млади со сјај во очите, подготвени да направат нешто за својата средина. Млади кои знаат дека спортот е нешто што треба да им биде приоритет. Големиот број членови на фудбалската школа Еден на Еден од Могила, формирана во 2011 година, го покажува тоа. Школата е собственост на тренерот Никол Чемрмачовски, а генерален спонзор на школата е Општина Могила. Успешно се надпреваруваат во Преспанско-Пелагониската детска лига на Фудбалската федерација на Македонија, но исто така учествуваат на многу меѓународни турнири, како во земјата, така и во странство. Покрај деца од Могила во школата тренираат и деца од соседните села. Фудбалската школа од Могила веќе станува и расадник на фудбалери, давајки репрезентативци и членови во Академијата Пандев, Пелистер, Победа и така натаму. Тие се доказ дека иднината останува на младите, а Могила ја има таа среќа. Да!